Второлигашите од Истокот се подготвени за почетокот на пролетната полусезона од Втората лига Исток. На 9 март се игра 15-тото коло, во кое Брегалница ќе стартува со Кожув. Штипјани се наоѓаат на петтата позиција на табелата со 24 бодови. Од носителот на втората бараш позиција заостануваат со 5 бодови, а за да дојдат до таа позиција треба да се надеваат дека на трите екипи измеѓу нема да им тргне најдобро полусезоната, за да можат да напредуваат нагоре. Сепак никој не може да и ги одземе шансите на Брегалница, со оглед на тоа дека станува збор за квалитетна и искусна екипа, која несомнено може да постигне висок резултат, без оглед на околностите. Китго Пехчево е во слична ситуација. Пехчевци се на четвртата позиција со 2 бода предност пред Штипјани. Нивната полусезона беше во знакот на ремијата, кои сериозно се одразија на позицијата на Китго на табелата. Тие пролетната полусезона ја стартуваат со екипата на Каменица Саса, а токму Каменица Саса е најбезнадежниот претставник од Истокот. Се наоѓаат на самото дно на табелата со само 7 бодови, 3 помалку од последните четири екипи и дури 30 зад лидерот Борец. Битката на Каменичани ќе биде опстанок во лигата, што и не е така невозможна мисија, но покрај серија на победи, на Рударите ќе им треба и многу среќа за да ја надминат разликата со останатите екипи. Каменица Саса е единствената екипа од источниот регион која ќе биде домакин во 15-тото коло од Втората лига Исток викендов.